Шефот на делегацијата на Европската Унија во Македонија Иво Орав и амбасадорите од земјите членки на Унијата денеска изразија сериозна загриженост за ситуацијата во Македонија, поради немањето прогрес во имплементацијата на Пржинскиот договор и ја нагласија потребата од изнаоѓање решение за политичката криза во следните денови. More than a month has passed. Помина повеќе од еден месец откако повторно се состанаа членовите на парламентот. За жал, нема напредок во решавањето на длабоката политичка криза во која се наоѓа државата. Европската Унија е сериозно загрижена за ситуацијата. Орав нагласи дека тие се обединети за потребата политичкото лидерство во земјата да се ангажира во отворен дијалог. Партиите мора да постигнат согласност за патот напред во имплементацијата на договорот од Пржино од 2015 година, вклучувајќи и креирање услови за кредибилни избори, рече амбасадорот Орав. Шефот на делегацијата на Европската Унија се осврна и на владеењето на правото во државата, кое според него во изминатите месеци се соочило со натамошни предизвици, вклучувајќи ја и амнестијата од претседателот на државата. Тој нагласи дека владеењето на правото е фундаментално за силно демократско општество. Затоа, рече, од клучно значење е да се имплементираат итните реформски приоритети предложени од Европската комисија. И понатаму сме загрижени за предизвиците со кои се соочува специјалниот јавен обвинител во својата работа. Ги повикуваме сите тела, особено сите партии кои се согласија да се основа специјалното обвинителство, да престанат со опструкциите и да му дадат целосна поддршка. Дополнително, сите прашања со кои се соочува оваа институција треба да се решаваат како приоритетни. Тој на крајот подвлече дека Пржинскиот договор останува единствениот пат за излез на земјата од политичката криза. Веруваме дека е во интерес на оваа земја и нејзиниот евроатлантски пат главните политички партии да се согласат за решение за излез од кризата во следните неколку дена, отколку во следните недели или месеци, порача амбасадорот Иво Орав.